Вардар во недела во рамки на 23-тото коло на Првата македонска фудбалска лига ќе гостува во Кратово кај Силекс, а верените навивачи Комити најавуваа мобилизација за Кратово. Но пред овој натпревар продолжуваат проблемите меѓу управата и навивачката група Комити. Според соопштението на навивачката група Комити, управата на Вардар не поднела пријава за присуство на гостински навивачи, односно не го пријавиле нивното гостување, како што велат навивачите преку соопштение. Делоп соопштение. Управата на клубот не сака во недела во Кратово да има навивачи на Вардар. Во таа насока не беше поднесена пријава за присуство на гостински навивачи. Чин кој доволно говори за нивниот страв од целата црвено-црна јавност, во која не спаѓаат веќе само Комити, туку и сите вардарци. Оваа одлука е директен удар кон сите нас, кон сѐ она што го претставува клубот Вардар, кој во својата историја не помни полошо време и поголема безидејност. Поради оваа одлука организираниот превоз се откажува. Меѓутоа, силата на Вардаровите навивачи со вакви обиди ја тестирале и порано и никој досега не истерал со нас до крај. Овој клуб е наш и никој ниту успеал, ниту ќе успее на било каков начин да не оддалечи од него. В недела масовно во Кратово. Организирајте се со коли, ѕвонете секому. Утре ќе се знае од каде се тргнува, што и како, до тогаш екипите нека бидат собрани, се вели во соопштението на навивачите. Натпреварот меѓу Силекс и Вардар се игра во недела во Кратово со почеток од 14 часот.